Конзумирањето антибиотици на своја рака со цел лекување од коронавирусот може да донесат несакани последици, смета професорот доктор Дејан Докиќ. Тој во емисијата Клик Плус на ТВ21 истакна дека секоја терапија задолжително треба да се земе по препорака на лекар и според соодветните направени анализи за секој пациент. Антибиотиците строго ќе се дават онаму каде што имате индикација за бактериска инфекција. Ова е вирус. Сите знаат, веќе и малите деца, за вирус не се дава антибиотик. И се додека имате симптоми на вирус и немате знаци биохемиски, клинички, лабораториски или на рентгенска снимка, на компјутер уште подобро, дека има бактериска инфекција, нема потреба да се зима антибиотик, па макар имале и покачена температура. Директорката на инфективната клиника, доктор Милена Стевановиќ, истакна дека лекарот е тој што треба да ја определи терапијата доколку е потребна. Превентивна фаза апсолутно не е оправдана. И ако се дава превентивно, тоа се дава кај исклучителни случаи со сериозни коморбидитети или имунни дефицити. Тоа на вистина не е оправдано, на ниедно друго место не е оправдано превентивно взимање на антибиотици и само иницијативно. Но во секој случај може да се направат сериозни токсицитети, може да се направи истрошување на антибиотик, па да немате да дадете соодветен антибиотик тогаш кога ќе ви треба највеќе. Според неофицијалните информации, во месец ноември на товар на фондот се издадени околу 60.000 пакувања антибиотици Сумамет и Панцеф. Според министерот за здравство Венко Филипчев, во овој момент на клиниките нема потреба од кислород, иако, како што рече, забрзано се работи на инсталацијата на резервоарот кој треба да се постави до старата Систина. Ние на многу места во клиничкиот центар веќе инсталиравме кислород централен, дотур на кислород, таму каде што нема се користат боци со кислород, таму каде што нема боци со кислород се користат така наречени кислородни концентратори, тоа се апарати кои што работат на струја. Сега во делот на приватните болници таму се инсталираат, односно се спрема овој подлогата, се инсталираат тие резервари за кислород. Значи, тој истакна дека на оваа проблематика работат и правниците и техничките служби за обезбедување на кислород, додавајќи дека во следниот период тоа ќе биде целосно завршена инфраструктура.